кажи Сашо. Дели ме бара, сака да бираме проект со обвинители на основен суд, на основен јан обвинител. И па јас му реков, он се јавуваше кај мене и вика, тројцата ова, она, викам, неам насока, блирам за таа работа, нели, пошо вие целиот пакет го договаравте, викам, немам, викам, ако ти е за брзо, слушни се со Саша, би рекла. Ја мислам, пошто и вака треба да ги избереме, дај ден ги избереме, пошто понеделник сакаме да преме судски совет, да бираме судски. Јако да е, па јас зато и сакав координација со тебе, инаку реално таму, Сашо, немам гимнастики многу, мора да се од академија. Да, и што така, и да, од академија, кого и да изберат, нови, изберат. Нове што судскиот совет сега ќе му јавиме и готово. Да, кого изберат, изберат. Тоа е, нема, знаеш, она предходно што сме правиле, веќе не проаѓа. Океј, важи. Ти ќе му јавиш, така оти со него ти. Ја ќе му јавам. Важи, поздрав, ајде, чао.